Одејќи по трагите на блесокот, слеан низ стиховите на Звезден пат, пеејќи само за тебе, во потрага по одговорот на прашањето „Можеби сум луда“, бегајќи јужно од тебе, газејќи по бодликав пат како кактус, во потрага и желба да си го пронајде мирот, за на крај да свати дека ти не си таков, со децидна одлука за официјална промоција на композицијата „Нема да остареш“, Верче Пандиловска во Штип се пофали со својот нов албум „Само за тебе“. Соработував со многу автори и имав привилегија да работам со апсолутни професионалци. На песната „Нема да остареш“ е на Дарко Димитров, значи, кој што беше и продуцент на самата музичка номера. Текстот е на Огнен Неделковски, заедно со Дарко Димитров, снимено во студиото Димитрови во Скопје. Видео спотот го изработи мојот тим кој што долго работи со мене, а тоа е тимот на Дејан Миличевиќ, кој што специјално дојде во Македонија и дел од спотот го снимивме тука. Во оркестарска или тамбурашка верзија за Черги 2 и покрај „Нема да остареш“, на новиот албум се сместени вкупно 11 композиции, кои своја промоција ќе добијат и во соседна Србија. Провокација беше нормално српскиот пазар. Еве, веќе за песната „Нема да остареш“ и има направено нов српски текст, другите песни, дел од нив ќе се препеат, во перспектива ќе се направат и некои најверојатно нови. Така да, инаку во ретроспективно наназад имам доста настапувано, па имам и во Србија, и во соседна Бугарија, ете, летоска бев и во Киргистан, Казахстан. Но сепак меѓу оние најдрагите настапи се и оние на макфестовската сцена. Штип е дел од моето детство и Макфест исто така. Значи, јас ги паметам златните времиња на Штип, кога и настапуваш еднаш, па дури два пати некогаш во неделата со свои вечерни, целовечерни настапи. Секогаш ми е во драго сеќавање и ми недостигаат оние години кога пеев „Без див“ или „Нема зошто“ или некои други песни со кои што јас почнав и се пробив на македонската забавна сцена. ЗАМП го прекина музичкиот мрак, па на среќа на изведувачите, македонската музичка ризница и понатаму ќе се надополнува со нови песни кои своите ноти многумина ќе веселат или тешат.